civilmedia.mk. Slobodno, независно, отворено. Будин фашист! Будин фашист! Будин фашист! Слава ЗСУ! Смерть ворога! Смерть ворога! Ja svoje ime na civilu, za svoje lično ime bi možao da kažem samo to da ovo je istinsko to mjesto da se vide deneska. Da se iskaže solidarnost, da se iskaže potrebata za mir, za sloboda, na jedan miroljubiv, prijateljski narod, kako što je ukrajinski. Nije kako organizacija za čovjekovi prava, smeta me da i ruski te aktivistki i aktivisti koji go krena glasot protiv tiranijata na Putin i protiv militantniot režim во Москва, во Кремлин, во Кремљ, е голема постапка, човечка постапка, солидарна постапка и ги поддржуваме и ги поздравуваме во таа смисла. Сметам дека ова треба да биде обврска на секој човек и од морална и од човечка гледна точка да се поддржат сите напори за мир и за повлекување на воените сили, агресорски сили на независна, суверена, слободна и миролюбива Украина. Stop war in Ukraine! Stop war in Ukraine! Stop war in Ukraine! Stop war in Ukraine! Путин убийца! Путин убийца! Путин убийца! Путин убийца! Сака да ми кажете зашто сте тука и дали ја давате вашата поддршка? Да, тука сум почнала да ја дадам мојата лична поддршка и како граѓанка, и како пратеничка, и како председателка на Зелената партија Дом. За поддршка за и солидарност со граѓаните на Украина, со Украина против оваа војна агресија која Русија изврши во Украина и да се стави подитно веднаш крај на овие војни активности во Украина. Тоа е пораката која сакаме тука да ја пратиме и секако поддршка за интегритетот и суверенитетот на Украина. Заедно сме сите со Украина и со народот во Украина. Ние сме приморени во 21 век да дојдеме до амбасада на агресор, да им кажеме што не е нормално во 21 век да гинат луѓе за што? За да Путин да обстане на власт, да ја задржи со своите крвави раце, со смрт на нашите деца, украински невинни луѓе, да гинат, да кријат по скришници. Нашата војска е спремна да даде отпор, ама пак кажеме, дипломатија на првото ниво. Да се реши овој конфликт на дипломатско ниво, да се сопре војна и да биде мир. Мир во Украина, мир во Европа, мир на Балкан. Затоа сме тука денес и да се сопре таа војна. Слава Украине! Денеска ми праша како се чувствував кога дознав дека за случувањето во Украина. Јас се говорив дека тоа исто како да знаеш дека имаш многу тешка неизлечива болест. Значи, први стадиум неприфаќање, неверување, потоа следува шок и потоа прифаќање и решителност да се бориш со сите сили. Кај мене настана, после овие фази настана следната, значи гнев. Јас сум преполна со гнев затоа што до сегашноста може некој толку едноставно да нападне суверена држава без некои реални причини. И да се покрива со тоа што наводно сака како денеска изјави нивниот министер Лавров може сака да ни ослободат од гнобење, значи и да ни дозволат после на ослободениот украински народ да дозволи после да си го бара својот пат. Значи сакам да ја изјавам на тие што уште не го знаат тоа. Ние не бараме ослободување. Ние од гнобење, значи ние сме слободни и си го избравме патот. И веќе многу скапо плативме за тој избраниот пат. Без Украина! Без Украина! Без Украина! Без civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.